За етничка дискриминација и ќотек обвинува 36-годишниот беровец Адмир Дестановски, кој викендов заврши на скопската клиника со повреди на главата и телото. Адмир, кој синоќа се врати од болница, вели дека бил избркан од кафеаната пошто добил и ќотек од десетина други беровци на плоштадот во центарот во Берово. Потрес на мозок имам. Почна да вреѓа. И искам да знам зашо тоа го направил. И тоа што го направил, треба да си го одговара. Оти јас не сам ни го навредил, ни пупцувал, значи, ошел сам като човек, като граѓанин. Овој случај претставува и шок за неговото семејство. Од овој случај, ние тука во Берово, со нашиот народ не сме имале никогаш некоја лоша дума. Јас не сам могла да го разбера тој збор дискриминација, бидејќи не сам знала кога веќе го имам случајот на лице место јас. Правдата мора да ја барам, пошто мора светот да се свестат веќе што прават. Не исках тоа да го правам, сега мора. И ќе го гонам до крај. Сепак, вработените во локалот обвинети за дискриминација имаат друга верзија на приказната. Тој дојде пијан од друг кафич пред затварање на локалот и потоа седна, побара да му се услужи пиво, му дадовме пиво и толку. Овде никој не е третиран врз етничка база, па камоли тој. Во никој случај не ги делиме, пошто тука ние имаме моментално и вработени од ромска заедница. Имаше со него инструмент, зурла, која почна тука да ја крева, да свири, да прави галама, но едноставно му рековме да се отстрани од кафаната, да ја напушти кафаната, пошто ние треба да го затвориме локалот. Не знаеме ние после тоа што се случувало. Кој е во право и дали етничка дискриминација кумувала на инцидентот, треба да одговори судот, но и полицијата каде е пријавен случајот.